Благодарам најпрвен за присуството, што во толков број имаме медиуми денес присутни на овој навистина убав настан. Денес сме тука на клиниката за гастроентерохепатологија, каде, како што може да видиме, комплетно е реновиран првиот спрат за интензивна и постинтензивна нега на клиниката, кој што е опремен според сите најсовремени болнички стандарди. Најтешко болните пациенти од целата држава кои имаат потреба за болнички третман на клиниката за гастроентерохепатологија, од сега ќе престојуваат во достоинствени услови и ќе добиваат современи медицински услуги. Пациентите кои имаат потреба од диагностика и интервенции ќе бидат прегледувани и третирани во ново опремените кабинети за диагностички и интервентни процедури. Ова е прво вакво реновирање откако е формирана клиниката за гастроентерохепатологија и на вистина ова се услови кои постојат во сите развиени држави во Европската Унија, секако и во Соединените Американски држави, и доколку се спореди она што беше оваа клиника, направено некад 1950 година, со ова сега, навистина може да се види разликата во што треба да се инвестира. Реновирањето е финансирано од владата на Соединените Американски држави, конкретно од командата на Соединените Американски држави за Европа, во вредност од над 400.000 американски долари, и наменето е за граѓаните на Република Северна Македонија, а е реализирано во соработка со Универзитетската клиника за гастроентерохепатологија во Клиничкиот центар во Скопје. Почитувана амбасадорка Агелер, благодарност до граѓаните и до владата на Соединетите Американски држави за огромната поддршка од САД на Република Северна Македонија во сите важни процеси, но и на конкретно ниво преку проекти од суштинско значење за квалитетот на животот на нашите граѓани. Преку истата оваа програма за хуманитарна помош од Соединетите Американски држави, знам дека се прошируваат и капацитетите на клиниката за хематологија, а се проширани капацитетите и се реновирани операционните сали на клиниката за максиофацијална хирургија. Односно, вкупно околу 14 милиони долари во изминатите 13 години е поддршката преку оваа американска програма за хуманитарна помош во здравството, образованието и во менеджирањето со кризи. И ова е вистинско пријателство на дело. Јас за пријателството на нашата држава со Соединените Американски држави постојано зборувам и сум зборувал и претходно пред да бидам председател на владата. Меѓутоа, кога медиумите ќе можат да им пренесат на нашите граѓани конкретен ваков проект, тогаш сите можат да се уберат во тоа што го зборуваат оние кои велат дека наш најголем пријател се Соединените Американски држави од првиот ден на независноста до денес и војнина. Сакам да го поздравам и значениот ангажман на директорката на клиниката и сите нејзини колеги при реализацијата на овој проект. Република Северна Македонија е на вистинскиот колосек, имаме искрени и вистински пријатели од меѓународниот демократски свет и ете ова значи дека да се биде кредибилен партнер на меѓународната заедница. Здравството е меѓу врвните приоритети на владата на Република Северна Македонија. И во текот на 2022 година може да кажам дека владата извои значителни средства за набавка на нова апаратура за диагностика во поголем број на јавни здравствени установи во државата, како што се мамографи, дигитални рентген апарати, ангиографи, компјутерски томографи и друго. На клиниката за радиотерапија и онкологија беше ставен во функција нов линеарен акселератор за пациентите со малигни заболувања. Нов апарат за зрачна терапија доби и градската општа болница во 8 септември. Обезбедени се и нови ангиографи за повеќе јавни здравствени установи. Како што знаете, изминатата година одбележа и историскиот успех во здравството, трансплантација на црниот дроб, со која што македонското здравство се вброи меѓу светските здравствени системи кои што успешно ја вршат оваа трансплантација. Во изминатите 5 години поставени се најсовремени компјутерски томографи и магнетни резонанции во повеќе болници на државата. После 15 години на клиниката за уво, нос и грло набавени се нови апарати, нов рентген апарат наменет за снимање во детската болница Козле, нова опрема за клиниката за детски болести, нов ехо апарат за клиниката за детска хирургија, нова медицинска опрема за специјалната болница за гинекологија и акушерство во Чаир, нови апарати за неонатолошките интензивни оддели на клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје. Нова апаратура за унапредување на работата на очното одделение во клиничката болница во Битола, нов апарат за рана диагностика на оштетување на слухот кај новороденчињата во општата болница во Куманово, а минатата година целосно беше реновиран и одделот за онкологија на Универзитетската клиника
за детски болести во рамки на клиничкиот комплекс Мајка Тереза. Набавили се нови возила за итната медицинска помош, во Скопје возила за интерклинички транспорт на пациенти и за лица со попреченост. Воведени се и укинати квоти за лекови за рецепти. Зголемена е основната плата на лекарите специјалисти за 40%, на медицинските сестри и на клиниките помеѓу 20 и 23%, на обштите лекари за 25%, на здравствените работници за 15%. Зголемени се коефициентите за исплата на дежурствата на здравствените работници, за некои типови на дежурства за 2 и до 3 пати се зголемени за време на викенд. Зголемени се капацитетите за матичните лекари, капитациите за матичните лекари. Овде сме да порачаме дека здравството продолжуваме да го напредуваме со засилено темпо. Ние не трошиме за милионски жални врби, галии, стиропори и слични работи кои што ги гледавме во минатото. Ние ги насочуваме парите кај граѓаните. Ние се грижиме за потребите на граѓаните. Наша цел е европски квалитет на живот на граѓаните и со вистински пријатели како што се Соединетите Американски држави и Европската Унија, Владата на Република Северна Македонија верува и јас лично верувам и секогаш повторувам дека нема недостижна цел. Во оваа прилика сакам исто така да се заблагодарам што со нас е и ректорот на Универзитетот Кирил и Методи, професор доктор Јакуловски, инаку доктор и професор на овој клинички центар. И исто така сакам да им се заблагодарам и на врвните доктори кои што беа дел баш од оваа клиника гастроентерохепатологија, пред се академик професор доктор Владимир Серафимовски, професор Васко Василевски, исто така од помладата генерација и мојот личен доктор професор Дерибан, така да нема да ги набројувам сите. Сите имаат своје врвно знаење, своје врвно искуство, меѓутоа вреди некогаш да се навратиме на тие кои што ги поставиле темелите и кои што го продолжуваат она што во минатото е започнато. Уште еднаш голема благодарност до студентите на Американски држави, до сите вработени во клиниката и, како велат, болниците што помалку да се користат, меѓутоа треба да бидат на врвно ниво како што е оваа. Благодарам.